Сметаме дека едно од решенијата е токму да се промени изборниот модел и да се направи една изборна единица. Македонија да биде една изборна единица во која може да добијат свое место и оние што се од помалите етнички заедници, помалите политички партии. Ваков како што е изборниот модел сега, само им овозможува апсолутна предност на големите, богатите партии, кои потоа собираат помали политички партии како приврзоци, на кои потоа мораат да им даваат одредени бенефиции, односно да само да ја продлабочуваат политичката корупција во земјата.